Во музеот на Македонија се уредуваат депоата во кои се чуваат артефактите што ги поседува оваа национална институција, а се уредува и постојната поставка на историскиот одел на музеот, каде што ќе бидат изложени 10.000 предмети. Целосно е завршен проектот во делот на внатрешното уредување на депоата со едни услови кои што верувам дека ќе бидат од огромна важност и за вработените и за самите предмети кои што се наоѓаат во депоата. Се планира следната година да се реализира проект за климатско термички се разбира услови во самите депоа, каде што сега се вршат одредени истражувања, се со цел да според највисоки стандарди, нели се заврши втората фаза од уредувањето на депоата. Во однос на историскиот одел, министерката Канчевска рече дека ќе се уредува и опреми по светски стандарди, како што е направено со поставката за децата бегалци од Егејскиот дел на Македонија, која е во рамките на овој одел. Ние продолжуваме со вториот проект, а тоа е целосно реконципирање и уредување на историската поставка во музеот на Македонија. Се работи за доста голема површина, околу 1500 метри квадратни. Проектот е во завршна фаза, се очекува до крајот на годината да биде објавен тендер за избор на изведувач кој што ќе започне со целосно реновирање на историската поставка. Имавме можност да видиме голем број на вредни историски наоѓи, како што денеска добив информација, се очекува над 10.000 предмети во оваа нова реконципирана поставка да бидат изложени од сите периоди се разбира. Директорката на Музеот на Македонија Мирјана Нинчовска истакна дека оваа година се уредени 610 квадратни метри дзидна и подна површина од депоата на музеот, а демонтиран е и дел од нефункционалниот интериер. Канчевска Милевска ја посети и Централната конзерваторска лабораторија во музеот и посочи дека е важна научно-истражувачка работа во установата, која, како што рече, поседува исклучителен кадар, стручни лица кои следејќи ги новите технологии работат на конзервација на различни материјали.